Втор ден не стивнуваат реакциите за изборот на Ислам Абази за шеф на обвинителството за гонење на организиран криминал и корупција. Првата антикорупционерка Билјана Ивановска вели дека тоа што во јавноста излегува фотографии на Ислам Абази со првите луѓе на Дуј, остава простор за сомнеж дека постоело некакво влијание. Таа има забелешки во начинот на избор на шеф на ова обвинителство, но не за тоа како гласале обвинителите, туку за отсутството на критериумите, како што се оценките на Советот на јавните обвинители и програмата за работа. Во отсутство, како што реков, на овие критериуми, остава простор да помислуваме дека нели постоело некакво влијание. Доколку тој е човек со интегритет, ја лично не го познам, меѓутоа доколку тој е човек со интегритет, може да се избори да докаже дека еве јас сум тој кој што ќе го среди обвинителството. Во всушност работата, делата покажуваат мислам да му дадеме простор на човекот, меѓутоа сликата до сега не е поволна. Дека се потребни построги правила за избор на шеф на обвинителството за гонење на организиран криминал и корупција сметаат и од Министерството за правда. Оттаму посочуваат дека ќе треба да се разгледа потребата од воведување на цензусот при изборот и воведување на втор круг на избори. И првиот човек на Советот на јавните обвинители Антонио Јулевски е на став дека треба да се заострат критериумите, но вели дека на Абази треба да му се даде временски период да видиме како тој ќе се покаже. И овде се почна со негативни оцени, уште не почнато со работа. Мислам дека не е вред под притисок да работи. Сепак се произнеде за него еден голем број на обвинители дека веруваат во него. Ние дел од нив може би и подобро го познават, и јас добро го познавам. Преку извештај, преку неговата работа имам позитивно мислење. Лидерот на ВМРО-ДПМН е Мицковски вели дека со изборот на Абази продолжила партизацијата на институциите кои треба да бидат носители на правда. На тајна е дека и тоа представува уште еден партиско-политички договор во власта. Само исто така е јавна тајна дека таму имало две струи. Едните за едниот, другите за другиот, па победело вој и така натаму. Продолжува партизацијата, затоа следната анкета нема да биде довербата во судството и обвинителството 8%, ќе биде 1-2 или 3%. Според актуелниот закон за јавните обвинители за шеф на јавното обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција, може да биде избрано лице кое има непрекинат работен стаж од најмалку 6 години како јавен обвинител и кое оценат со позитивна оценка во последните 3 години.